Ватерполистите под притисок поради името. Драги мои, што да направат нашите спортисти? Да прават компромиси или да не играат воопшто? Ако не играат воопшто, џабе им е кариерата. А ако не направат компромис, ја предаваат ли државата? Не само ватерполистите, воопшто сите. Организаторот побара да биде покриено името на нашата земја, на бањарките и на тренерките на играчите. Во Романија на квалификациите за летните Олимписки игри 2008, ватерполистите под притисок поради името. За време на натпреварот делегатот ги проверувал нашите играчи какви национални символи имаат на гаќичките. Малите деца, тргнете ги од екрани, затоа што мојот орган ќе го прикажам сега, јавно, во знак на протест за романците. Така да, каков таков, мал смешен, знаеш, ама мојот орган ќе им го поклонам на романските организатори на летните Олимписки игри. Може? Може ли? Ќутат, види ги. Добро. Знаат дека ако направам вакво нешто, плата нема. Нема ни за мене, нема за вас. Добро, get a mental picture. Како да замислите ментална слика тоа што го направив јас сега? Еве, има еден дечко, многу сме слични. И по конституција. Се вика Long Don John. Снима документарни филмови за нели, за општење меѓу машките и женските, документарни, научно-популарни филмови, да.